Од почетокот на месец ноември во Велес се регистрирани петмина заболени од грип. Ова се податоците со кои располага Центарот за јавно здравје. Бројката Центарот ја добива од матичните лекари. Секоја недела податоците се ажурираат пред истите да бидат испратени до Институтот во Скопје. За сега, према информациите кои ги добиваме од ПЗУ, од инфективното, од детското одделение, значи, сѐ уште нема зголемен број на лица да се јавуваат со такви знаци за респираторни инфекции, вирусни инфекции. За сега сѐ уште го немаме појава на грип, али пошто го следиме, секоја недела испраќаме до Скопје групни пријави, следиме од сите амбуланти, така да сѐ уште не регистрираме зголемен број на респираторни инфекции. Во овој период епидемиолозите апелираат граѓаните да се држат до општите препораки за заштита од грип. Најмногу, велат, е значајно да се обрне внимание на личната хигиена, но и да се избегне престојување во затворени простории, каде има поголема концентрација на луѓе. Просториите, потенцираат, треба почесто да се проветруваат, а граѓаните, за да се заштитат, препорачливо да ја внесуваат храна богата со витамини. Хронично болните се во најголем ризик, па затоа епидемиолозите им препорачуваат да се држат до општите препораки и редовно да ја земаат својата терапија.